колку и вие да се замислувате и само убедувате дека не подклекнавте, дека вие сте биле оние со визија, а ние не ја разбираме политиката, ќе остане фактот дека со вашата крената рака само си ја свиткавте кичмата, а од удирањето во градиве заболеа плеките. Кога гледав како еден по еден кревавте рака за предлогот на Заев, со секое нема да можете да чекорите простор, дека нема да можете да погледнете на народот во очи, ги скршивте нивните срца, ги повредивте нашите срца, ги повредивте нивните души, ме изневеривте, ја изневеривте ВМРО ДПМН, а најважно од се, ја изневеривте вашата татковина Република Македонија.